Овозможено од Good Nature, имуночај за дневна поддршка на вашиот имунолошки систем. Кој е последен вис што сте го чуле? Ей, да ги раздразниме. Не, добро ме. Дали ти? Добро ме, зашто да се вратиме на темата? Па кажи го, јас ти го кажам. Не, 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 го слушна. Не, прочитав. Милена, станавме странци. Јас се викам Елена. Ете, гледаш. Гледаш, да. Ето. Тоа се повицува Саш ме јави слам повеќе. Последно си го чул да мора да е добар. Никогаш нема да ги заборавам последните зборови на дедо ми. Сине, ја држиш ли цврсто скалата? Последно. Да, е тоа ние нека се подготвам. Може да кажеш кратко. Абе, види кој да го кажам, имам политички некоректен со националности и етнички групи. Не. Не. А имам еден со сега ќе свати дека нормален нема. Мислам барке ти го сори кажа. Имам еден нормален, ама но не е нормален. Ој, влага некој дечко у банка со фантомка и пиштол, рука и држи една тегла. И на таа шалтерка да вика: "Пигова. Пигова." Он вика: "Кој господин? Пигова, кој ти кажам?" И он го зима господијата тегличето, господицата, пардон, го отвара, бела нешто, вика: "Што е ова?" Вика: "Сперма." Ама како пикла ти кажам, не може да ти испукам тука сега. И взима девојче, пие, так, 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 и овој си мињање фантомката. Гледаш зорице, можеш, ама не кеш, не кеш. Затоа вика нормален, ама не е нормален. Не, за него си е нормален. Е, а не, да не извини, многу ми се бенде, за овој мене ми се свиѓа. Е, е, вака на проби. Е, ќе го застане сега. Некој наш отишел во Америка и се обогатил многу од продавање мед со пчели. И се обогатил од продавање мед. И го прашуваат се овие, дошол тука во Македонија. Вика, како бе, брат, вика се обогати од мед? Вика, па и ние мед тука. Ей, брадер, ама во Америка пчелите се олкај бачко. Вика, и они не дават мед, они серот хани, разбираш? Една пчела ти полни една джар, една тегла. И овие го гледа, вика, а добро, брат, како влагаат тие толкави пчели во олкитско дупче на кошница? Ме боли курот, брат. Проба да читам. Ово ме подсетил, Бране од Капет, да го кажа во поздраво пред екаде. Истиот? Не, не, слично се животни нешто ме подсетил. Вика, стајал Месаров напред, зајачки кобасици. Овде, зајачки кобасици. И идат луѓе, идат, купуваат зајачки кобасици. Кај другиот комшија, месар никој не влага. Поминува време, доаѓа месар, му кажа, шо преишти со... ме потепа. Повика, сите купуваат зајачки кобасици. Кај наоѓаш бе зајци ти толку многу, колку продаде? Сите дојдоа кај тебе, 2 тона. 2 тона. Па кај има зајци до тоа? Добра, да сега не е баш 2 тона зајак. Ставам пола говецко, пола зајачко. Добро е, брат, пак еден тон не е малце, шо кај наоѓаше. Добро да се, така е зборот на еден вол, ставам еден зајак. Деве, па така нема ни да се осети, па затоа не ни ставам. Па, да, бе, ја така, не по нени ставам. Така и ова. Моле ме курот. Ме боле курот. Не, овој на тоа не е окей, а овој со меса не ми се свија. Знаеш, што е вегетаријанец? Да, бе! Ултра, ултра. Мит из мърдър. Да. Да, бе, да, све што има фаца да се јаде. Дали го покрираше. А риба јаде, бе, кој ги врти рибите? Риби јаде. Пескатериан. Вика, друже, имам проблем, жена ми е вегетаријанка. Па што ти е проблем? Месо уста не ќе да стави. Слушай, мислам дека натаму ќе отиде емисија. Не, ја имам еден за месар, јот се извинила. Не, дола, ајде. Немавме вицај. Слушай, па нека да кажа се, а не. Господине, да имате... Не, нема врска со месо. Господине, да имате телечу главу. Не, такој се чешнем. Ја такој се чешнем. Не, бе, некоја чека дома жената, 12 ја нема.
А главата ќе ја скинам во една рака, ќе види она секој ќе дојде. Ќе фатам, ја знам кај онака месарот е. Ќе прашам кај беше она, знам дека она одмак ќе почне да се вади. Кај беше? Абе децата да ги земам од градника, ќе кажам одмак. Не си ги земала, ја ги земам децата од градника. Она одмак ќе почне да се вади. Абе не, не, јас со бевка сестра ми нешто, ја ќе кажам. Е, не си била ни таму, зашто се чув со сестра? И она ќе каже вака, ја ќе кажам вака, она кој ми каже вака, ќе кажам. И на крај ќе признае дека е кај месарот. И она влага. Кај си ма ти? Кај месарот. Е, гле, гле се, гле, јас што ја прашам, гле она што ми одговара. Гле. Гле се, жена.